Значи, преку поддршката и преку партнерството што го имаме со представниците од земјоделскиот и туристичкиот сектор е воочено дека постапувањето со ваков тип на земјоделска пластика представува огромен проблем. Проблем од аспект на исполнување и почитување на европските стандарди за воведување на одржливи практики на производство. Меѓутоа проблем и од аспект на туризам и заштита на човековата околина, нели, вкупниот впечаток на туристите што доаѓаат во регионот, а во последно време има и некакви посериозни инвестиции, градење на разни туристички капацитети, бањи, медицински центри, активни форми на туризам. Сите тие се засегнати, се онајвозможени да ја продаваат својата услуга и своите сервиси и спрема финалните купци, односно туристите, доколку околината ни е ваква каква што ни е. Од тука воспоставивме нормално директна врска со Министерството за животна средина и просторно планирање и ангажиравме и експерт кој што направи една анализа на количините на отпад од земјоделска пластика, начинот на нивно постапување и слушајќи го приватниот сектор, денес правиме една јавна расправа, една работилница во која што ќе бидат споделени сите тие параметри од анализата и по принципот на одредени европски земји ќе бидат предложени технички решенија на кој начин би требало да се постапува со земјоделската пластика и кој е оној што е најсоодветен тоа да го направи, која би била улогата и одговорностите на сите чинители во целиот овој ланец. Сметаме дека на овој начин ќе се дојде до најсоодветно решение, нормално ќе се слушнат практиките од терен, каде што постапувачите и директно оние кои што го креираат тој отпад ќе дадат и своји примери, своји согледувања, се со цел да се навистина во еден отворен, транспарентен процес се дојде до соодветно решение кое што ќе одговара и ќе овозможи правилно постапување, собирање, складирање, чистење, рециклирање и така натаму на таа земјоделска пластика. Дали швајцарци ќе помогнат во имплементација или реализација на било кое решение кое што ќе биде прифатливо? Бидејќи решенијата ќе ги слушнеме, што понатаму? Швајцарската амбасада е директно инволвирана и преку повеќе други проекти. Веројатно јавноста е информирана доста за иницијативите и акциите што швајцарската амбасада изминативе неколку години ги работи со Пакомак од аспект на постапување со сите оние фракции од отпадот кои што се селектираат. Мислам дека во изминативе неколку години се прават огромен исчекор, да речем, во постапувањето со стакло, со пластика, со сведоци сме на поставување на оние апарати за рециклирање, односно за собирање на сите овие фракции, специфични компактори или преси кои што возможуваат на многу пунктови низ државата. И од тука, без разлика што на проектот кој што јас го раководам, не сме директно ние, мандатот не ни е во постапувањето со отпадот, меѓутоа, низ призма на поддршка на компаниите од земјоделскиот сектор, прехранбениот сектор и туристичкиот сектор, сигурни сме дека со детекција на еден ваков проблем и со давање на одредени препораки, дека сигурно решенијата ќе бидат и понатаму поддржани во реализацијата и имплементацијата.